Претседателке, за жал, повторно истото го слушнавме од колегата Ташев. Зошто вие тоа не го направивте и што направи вашиот градоначалник? Во сите овие села, во нашата општина, за време на претходната власт, се асфалтираа улици, се асфалтираа центри на селата, но секако дека треба уште, дека на овие луѓе им е потребно комплетно асфалтирање на сите улици во селата. А тоа ќе го постигнеме ако секој градоначалник асфалтира во својот мандат по некоја улица. Тоа го бараме сега од вас. Значи, само 50 милиони денари за асфалтирање на улици во селата во општина Неготино. Ако некој направил патишта во Македонија, тоа е владата на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа треба да го знаете. Вашиот градоначалник, сегашниот градоначалник, во својата програма ветуваше многу за сите наши села, а досега буквално ништо нема реализирано. Ветуваше 15 километри инфраструктура за секое населено место во општина Неготино. 15 километри нов пат во сите населени места во општината. Или тоа е уште едно повторно предизборно празно ветување? Ако е проект сечењето на дрвата на главната улица во време кога загадувањето е на највисоко ниво, тогаш да, имате проекти. Тековното одржување на општината како хортикултурно уредување, поставување на сообраќајна сигнализација, вашиот градоначалник ги смета за највисоко свое достигнување, за највисоки капитални проекти и инвестиции и ги претставува од витално значење на градот. Кои се вашите проекти? Дали за цела година градоначалникот преку своите служби има изготвено барем една проектна документација? Ви благодарам. Благодарам. Реплика?